Еве, денес го чествуваме роден денот на Гоце, големиот македонски апостол, кој по Божја милост Господ, како и Свети Павле, го испрати во Македонија да ѝ помогне. Гоце Делчев има моќ од гробот да ѝ помогне на Македонија, да ја протера чумата од неа, заедно со екс-премиерот кој рече: „Крадеме туѓа историја“, и со претседателот кој него го нарече, го дефинира како етнички Бугарин, и со бугарската хиена, и со западниот либерал капиталистички фашизам. Ние се покажавме како гнило поколение кое ја предаде и Македонија и името. Можеби барем и по 100 години ќе се роди некое ново поколение, похрабро и подоблесно од нас, да ја спаси Македонија.